Падот на Византија нема директна врска со Визвокс, но има непосредна и силна врска со секој од членовите на Визвокс и оттаму веројатно не случајно има и песна на вашиот албум која што се вика Падот на Византија, има интересна приказна за таа песна. Посебно ми е драго што сега промоцијата беше Дабич и вака не знаеше дека има ствар што се вика почеток и крај, жал ми е што Гора не знам дали има слушната, веројатно ќе најде. Па да, Падот на Византија има што ни некако во тој период они беа, значи 84-та победија на тој рок фест заедно со Бадминтонс кога свиревме ние, да речеме, и мислам дека беа најмоќен бенд од Македонија од тој период. Да, песната има некоја врска со таа асоциација на бендот од оној период и од друга страна има врска со пропаѓањето на најмоćната империја која што постоеше 10 века, многу повеќе него римската или западното римско царство, така да мислам дека е интересна приказна и можеби дури и звучно некако асоцира на оваа приказна, веројатно ќе ја слушаме подобро. Да. Така да мислам дека Падот на Византија е сепак најдобро нешто од оној период, многу подобро него сите верзии што после беа во кои што учествуваат тие членови, али да, заедно бевме во оној период, имаше многу свирки, Рокфест, па беа оние свирки за Етиопија, гладните, па не знам, штафета во дом на млади, така и така, таа вака знаеш. Знам што немам спомени, во најголем дел од сите овие работи кои што ги спомнувате, не сум присуствувала. Па, треба да се направи некој документарец и сега споменувам на луѓе ова како иницијатива дека е жалосно што не се направи. Македонија имаше многу послаба сцена во смисла дека немавме дискографска куќа, беше многу потешко да се сними, значи нема едноставно документи за овој период и треба да се направи можда некоја документарна емисија, нешто како да, тоа е одличен предизвик за младите режисери. Одличен предизвик. Да, нема, мислам, освен ние на нашиот сајт акодите на visvox.mk успеавме да најдеме и тоа после 2 месеци макотрпна работа, да најдеме екран, млад борец, студентски збор, се што имало критики за нас и тоа го дигитализиравме и стои во PDF форма, например, што не знам дали некој се направил да направи за уопште за рок н ролот во 80-ти години Македонија. Да, баш добра идеја и одличен предизвик. Еве, ракавицата е фрлана, драги млади, не толку млади режисери, формаджи, ево ви има шанса да направите нешто за Македонија и незината независна музичка сцена. Да преминеме ние сепак на Визвокс, да. Рековме дека ќе чуеме за почеток третата песна од албумот. Како ли за вечноста и да, па потоа и Падот на Византија веднаш после неа. Само да се координираме тука со копчињата. Добро, може, плей. Кога ќе умрем ти донеси две ружи црвени како и крвта што гореше во моите вени и никогаш не ми даваше да те сакам како што посакував
Твојата бледа силуета во маглата, време што се испречи меѓу мене и тебе, златна статуета, меѓу мене и тебе, бран од љубови. И кога ќе умрам би сакал да видам, и кога ќе умрам би сакал да знам, кога ќе умрам би сакал да имам и да почувствувам како ли изгледа вечноста без тебе и мене, како ли изгледа вечноста без тебе и мене, како ли изгледа вечноста без тебе и мене, како ли изгледа вечноста без тебе и мене. Времето на зале се шири, ангелот без крилја душата ја мири. И се е некако нестварно, и се е некако неважно, освен денот кога протекува заедно нашите мали реки, спојувајќи, спомнувајќи, создавајќи океан од патинаедност и радост, океан од зрелост наместо младост. И те сакам како што посакувам, веќе немам потреба одалеку сето да го видам, и веќе немам потреба од друго време и јас да видам. Преубава е вечноста со тебе и мене, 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 со тебе и мене, со тебе и мене, преубава е вечноста со тебе и мене, преубава е вечноста со тебе и мене. И веќе немам потреба одалеку сето да го видам, и веќе немам потреба во друго време и јас да видам, и веќе немам потреба одалеку сето да го видам, и веќе немам потреба во друго време и јас да видам. Преубава е вечноста со тебе и мене, преубава е вечноста со тебе и мене. Увештам твоите молекули разлетани, разбиени јадра, ова ечат барат, пад до откровение. Конечно те погоди мразот од длабината и слушам плач на гените за падот, падот на Византија, падот на Византија. Византија,
падотна Византија. И слушам плач на гените за падотна Византија, падотна Византија. Доаѓам вечерва да те погледам, понесам со себе, доаѓам вечерва да те разнесам, уништам. Да чуем уште нешто? Што да чуеме? Првата? Како се ка утрото? Долу под плей. Виде го? Добре. Утрото и боите негови, сиви наранчести го прават, светот помилен го прават, денот повиспрен и се долека мисли. Десетделностваноста се помалкуја чувствувам реалноста. И светот е сега само една празнина. И светот е сега само една празнина. Јас чувствувам безкрајна големина. Јас чувствувам безкрајна големина. Месечина погледни ја својата иднина и дојди до мене сега ти. И дојди до мене сега ти. Сега си ми ти. И кога денот повторно ќе изгреја, истокот го среќава западот и се е толку прекрасно во рамката на нас и се е толку прекрасно, а едноставно. Светот сега веќе не е празнина. Светот сега веќе не е само празнина. Јас чувствувам прекрасна големина. Светилник ја осветлува и днината, и маглата. Покажува утре и дојди до мене сега ти. И дојди до мене сега ти. Сега си ми ти. Утрото и боите негови, сиви наранчести го прават, светот помилен го прават, денот повиспрен